Биоинформатиката е наука која што се занимава со софтверските системи на биолошките организми, што подразбира декодирање, зачувување, моделирање и пренесување на биолошките активни софтверски бази. Применетата биоинформатика пак подразбира употреба на биолошки активни клеточни софтверски програми кои се наменети за лекување и пред се регенерација на патолошките состојби кај живите организми. Во следниве минути ева приказната на Татјана Илиевска и на Кристијан Давидовски, кои што веќе се зачекорени во она што се нарекува иднина на биоинформатиката кај нас. Биоинформатика е всушност наука која што се занимава со проучување на комуникацијата помеѓу клетките. Ние го гледаме човечкото тело буквално како хардвер и софтвер, исто како компјутерот. Меѓутоа, софтверот е таа функција и таа комуникација помеѓу клетките и органите која што не можеме физички да ја видиме. Истото се случува и со компјутерот, истото се случува и со мобилните телефони. Значи, ние имаме мобилен телефон кој што за да функционира постојат низа на софтвери во позадина кои што функционираат, а ние не ги гледаме. Тие не се видливи за човечкото око. Всушност, проучувањето на човечкиот софтвер ни дава можности да видиме дека самите заболувања се всушност софтверски грешки. Грешки во комуникација помеѓу клетките. Станува збор за една цела плејада на луѓе и на институти и на центри кои што во историјата на назад пробувале, од денешна точка ни да го кажеме вака, да ги возобноват старите принципи и начини нели на кои што старите цивилизации, ама стварно зборуваме за старите цивилизации, се лекувале или ги имале како знаења. Денеска веќе тие знаења нели се условно кажано до одреден дел со знаени, преточени во некаква електронска или хардверско-софтверска форма или принципи кои што ние денеска ги разбираме, односно алати инструменти, така да денеска може да се каже дека некаде интересот посериозно започнува некаде 1856 година, има некои податоци дека на Француската академија на науки почнале да ги проучуваат посериозно кинеските, а понатака подоцна и тибетските меридијани или канали. Нели оние акупунктурни точки денеска нели што луѓето се интересираат или веќе се применуваат. Така да тие се земени како основа за денешните софтверски меридијани, така да ги кажеме, или од кои што ние црпиме информација за да видиме што се случува со органите, односно со функцијата на органот во организмот. До 1930 година е француски проект, од 1930 година до 1945 година Германија сериозно работи на тоа поле, на таа тема. Сега нели има ликови кои што се во историјата познати по лоши работи, но тие луѓе нели и тие центри работеле на ултраконструктивни нешта. До 45 година, како што кажав, од 45 година понатака Русија го превзема проектот нели со капитулацијата на Германија нели со завршетокот на Втората светска војна. Тамо доста нели се усовршуваат сега нели овие постулати, овие основи или концепти се доведуваат веќе до фаза која што е употреблива или применлива. За некаде да речеме дека 86 година поради онаа чернобилска катастрофа нели одредена група на научници во Украина мораат или се приморани да ги третираат луѓето на неконвенционален дотогаш начин, што подразбира не се даваат хемиски супстанци, нели за радијацијски заболувања, односно за радијацијско изложување, туку мора да се дадат информации на клетките како да се вратат во нормала. Радијацијата не делува хемиски, така? Еден камен од ураниум, нели за нас е обичен камен кој што може да стои овдека на масата да го сметаме за украс, он прави промена на функцијата на ДНК-та поради алфа, бета, гама излачувањето, нели, односно тие фреквенции што ги испушта, што се на иста фреквенција на која што клетките или ДНК-та нели комуницира, затоа што клетките не комуницираат само хемиски, комуницираат нели условно кажано wireless или бежично, или како сега што ние нели се разбираме не само писмено, него и усмено, така и они комуницираат меѓу себе. За прв пат во Украина почнал да се применува методот 86-89 и некаде веќе од 89 до 91 се 2500 доктори обучени нели да го користат овој метод за да може да се помогне на целата украинска нација, нели да се санира таа штета настаната нели од тоа зрачење. Како фармацевт дефинитивно мене ми беше многу потешко да прифатам и да разберам дека може да се коригираат многу состојби со помош на информации. Овој софтвер го имам видено кај еден специјалист
кој што не работеше со оваа проблематика, меѓутоа го интересира доста иновативни софтвери. Апаратурата беше земена од еден украински институт, Инмет. Преку него стапивме во контакт со институтот и кога ја видовме можноста, всушност, дека веќе направиле апаратура со која што може да се види функцијата на сите органи, тогаш и се појави интересот. Ние почнавме да изучуваме или да проучуваме или да навлегуваме во оваа проблематика токму од тамо. Понатака се запознавме со една цела група на научници кои што се од различни земји, од Јапонија, од Русија. Денеска веќе имаме контакт со сите нив, така да во тие научни кругови или на тие научни конференции каде што се собираме веќе доаѓаат сите тие луѓе од цел свет. И таму се споделуваат сега знаењата меѓу нас, кој што открил, кој што каде е, едноставно надградбата на сето ова. Што е она поразлично што го направивме со таа апаратура и со таа можност што ја имаме земена од оној научно-истражувачки институт со кој што работиме. Ние го најдовме тој програмски јазик на кој што комуницираат клетките. Познавањето на програмскиот јазик на кој што комуницираат клетките ни дава можност да креираме каква што ни треба софтверска наредба за да клетките ги вратиме во нормална функција. Аналогна биоинформатика во Русија се користи некаде официјално од прилика од 70-тите години, мислам. Таму е директор на државната офталмолошка клиника за таа за офталмологија и пластична хирургија, но воедно е основоположен на регенеративната медицина на Русија, Енс Ривгатовиќ Мулдашев. Тој беше наш гостин овека, тоа многу малце луѓе знаат дека дојден во Македонија, беше 5 дена гостин наш по покана на министерот за здравство тогаш. Имаше исто разговор да во Македонија се користи регенеративна медицина, да сите наши доктори можат, дури договоривме конкретно секој месец по 20 доктори додат во Русија да бидат на нивна сметка едуцирани, обучени, да бидат вратени во Македонија и повторно нова тура да биде обучена, а нивниот заменик директор со уште неколку професори да можат овде да престојуваат одреден период за да ги едуцираат нашите доктори, за да се направи таа транзиција, тој превод во регенеративна медицина. Но тоа со текот на времето и одредени работи што се случува замре како проект, замре како идеја. Ние успеавме во последниве неколку години да предничиме во науката и во технологијата, затоа што ние го напредивме овој пристап со тоа што немаме потреба повеќе да земеме информација од ткиво или од одредена хемиска супстанца, па таа да ја обработиме и да ја модулираме, него веќе можеме буквално речено од еден бел лист хартија на основа тоа што ќе увидиме како проблем да ние сами ги напишеме тие програмски јазици. Ме разбирате, едно е кога имате книга, кога таа книга земате само одредени страни, за да составите еден колаж кој што вас ви употреблив. Ние веќе денеска немаме потреба од таа цела дата база на информации, зборам од човечко ткиво, затоа што ни работат се уште со човечки ткива. Они земаат парче човечко ткиво, го преработуваат и после тоа парче човечко ткиво го користат за регенерација на ткиво кај условно кажано жив човек, односно кај одредено заболување. И тука има огромни бенефит од сето тоа, но има и големи ограничувања затоа што книгата или дата базата е таа, а ние го доведовме тоа до аналоген пристап, а тоа е да веќе не зависиме од веќе библиотека или од дата база, него да можеме ние сами било што може да ни текне, познавајќи ги јазиците, односно азбуката смислата на која клетките комуницираат, да им се обратиме во комплексни и сложени известувања како они да ја променат функцијата, односно како да се вратат во нормална функција. Полето на кое што најмногу работиме е регенерација. Со давање соодветни инструкции можеме да го активираме софтверот за регенерација во било која клетка. Кога ќе имаме било каква повреда, нашето тело, без да му дадеме некаква наредба, самото, како одбрамен механизам, прави регенерација на тоа место. Што значи, клетката веќе има и веќе постои во нејзе софтвер за регенерација. Сите клетки имаат иста ДНК, што значи дека кај сите клетки постои софтверот за регенерација. Ние најдовме начин како да го активираме тој софтвер за регенерација во било кој орган, што е всушност најголемото достигнување што можеме да го постигнеме со биоинформатика. 99% од заболувањата всушност се решаваат со регенерација. Е нормално дека доколку веќе направиме регенерација на еден орган и го вратиме како што бил пред 10 или пред 15 години, дека ќе го снема и заболувањето кое што го имало тој орган. Имаме постигнато регенерација на нервен систем, централен нервен систем кој што бил оштетен, да речеме, од мозочен удар. После неколку месеци имаме постигнато комплетна регенерација, што се гледа на самите анализи на магнетна резонанца, каде што гледаме дека имаме комплетно нормален централен нервен систем, поточно кора на голем мозок.
Имаме постигнато регенерација кај генетски заболувања, како на пример кај макуларна дегенерација. Тоа е генетско заболување од кое што луѓето од прилика 5 до 10% годишно го губат видот и на крајот секако ослепуваат. И ние имаме постигнато за 3 недели 50% регенерација на таа макула. Што нели по ниедна логика и по ниедна основа не би требало да се постигне регенерација доколку е веќе тоа генетско заболување. Имаме постигнато регенерација кај црн дроб, кај бубрек, коскен систем, желудник, тенко црево. Во основа сите органи се регенерираат. Не знаеме ние решение за сите заболувања. Пред 6-7 години може би од 10 пациенти можевме да излечиме 5 од алергија. Денеска од 10 можеме да излечиме од алергија. Сакам да кажам дека ова е почеток или условно или просто кажано гребкање по површината на можностите. Но од денешна гледна точка, тоа што го гледаме во перспектива во иднина е да, апсолутно. За секое заболување има решение. За секое заболување има одговор зашто е настанато заболувањето. Во клетките се запишано. Тоа е една огромна дата база на информации. Можноста да ние денеска слушнеме што они зборат и како комуницираат нас ни дава можност да ние научиме од нив. Значи ние учиме од самата клетка. Така е сето ова почнато. 1904 година е првата научна теза на Руска академија на науки за меѓуклеточна комуникација. Значи не е ова од сега. Ние сме пионери во оваа работа, но ние не почнавме од нула, ние почнавме веќе од многу здрав и солиден темел и основа. Значи ние сега зборуваме на македонски јазик. Се разбираме на македонски. Може да кажеме дека плуќата зборува македонски јазик. Значи сите клетки што се од тој орган така наречен плуќа меѓу себе комуницираат на македонски. Желудникот зборува шпански. Нервниот систем или мозокот зборуваат јапонски. Познавајќи ги тие програмски јазици, нам ни дава можност да слушнеме што зборат и нам ни дава можност да се обратиме на истиот јазик нивни и да им му кажеме дека тука и тука имаат грешка. И они понатака превземаат функцијата да ја коригираат грешката. Сега, сите тие информации што ги збориме сега или програмски клеточни јазици, за да може да ги пренесеме од хардверско-софтверски систем, кој што нам ни е потребен за тие информации да ги модулираме, да ги наштелуваме или да ги подредиме во одредена низа, и потоа за да ги извадиме во наводници нели од компјутерот и да ги пренесеме на биолошкиот компјутер, ние користиме носач. Значи тие се запишани во кристалната структура на носачот. Носачот може да биде кале, може да биде масло, може да биде сол, може да биде газ, може да биде било која хемиска супстанца. Ние сме ги одбрали овие две хемиски супстанции затоа што е најдобро изучена кристалната решетка, наједноставни, најлесни се за енкодирање и се практични. Не се токсични, не се штетни. Ме разбирате, од практичен аспект се земени. Значи затоа ќе повторам да не се врзуваат луѓето за носачот. Носачот е условно кажано важен, но не е клучот. Диагностиката трае од половина час до час и половина, 2 часа, зависно од случајот. Ако се работи за покомплексен случај, може да треба и повеќе време. Од прилика до 2 часа. Со диагностиката ние всушност мериме акциски потенцијал на мембрана на клетка. Тоа е истиот принцип на мерење на функцијата на органите како што работи ЕКГ апаратот. Ова, за да го објаснам поедноставно, исто како да правиме ЕКГ, нели, меѓутоа на сите органи. После самото мерење можеме да ја видиме функцијата на секој орган пододделно. Имаме можност и посебна апаратура со која што можеме многу брзо да делуваме на коригирање на состојбата. Тоа обично го користиме барем еднаш неделно или го користиме кај акутни состојби, како и што многу брзо треба да се коригира проблемот, кај болки, кај пациенти со рак, кај пациенти со посериозни состојби. Таа е таа звучна терапија со која што всушност преку држење на една електрода може веднаш да се даде информација на организмот како нормално да функционира. Една терапија трае 45 дена. Може да трае еден циклус, може да трае половина година, може да трае една година, може да трае само месец и пол. Значи се зависи од состојбата на пациентот. Идејата за да се донесе закон во Македонија, кој што закон може да го опфати и ова што ние денеска го работиме, почна некаде 2013 претпоставам година, некаде отплика тогаш почна разговорите нели со луѓето кои што нели беа тогаш на позиција ни тоа да може да го стават во пракса. Така да донесувањето на тој закон е клучно нешто не само за нас, нели за нас ние работевме, нели изучувавме оваа проблематика без да имаме потреба од тој закон, него најважно и клучно е тоа што
македонската нација или овој регион, затоа што овој е еден од 6 центри во свет, нели кој се бави со примената биоинформатика или биоинформатички технологии, доби можност да може нели луѓето да тоа го осетат на себе и да си помогнат или да може да им се помогне на многу луѓе кои што имаат неизлечиви во наводници заболувања, односно заболувања кои што не се излечиви ако се гледаат само од аспект да се третираат или да се лекуваат со хемиска супстанца. И најважно нели од се е да можат луѓето нели легално, легитимно да можат нели да дојдат и да бидат третирани. Во денешно време со таков технолошки развој на сите полиња, со таков технолошки развој во однос на диагностика, гледаме дека најспоро оди развојот во однос на лекување. Значи, се уште се користат лекарства кои што се стари 30 години, 50 години, се уште има болести за кои што нема лек, се уште луѓе, голем број на луѓе, значи, одат во болниците, се лекуваат, болниците се се повеќе преполни, значи, во секој случај нашата девиза е носење во состојба на здравје и комплетно излекување на сите состојби. Фармацевските компании, ние немаме никаков проблем со нив, ниту нешто ние работиме против фармацијата или против медицината. Значи, ние не се залагаме против нешто. Ние се залагаме про нешто што е многу поконструктивно, односно е комплементарно. 10% хемиска супстанца, 10% хируршка интервенција, 80% регенерација, односно регенеративна медицина или алтернативна медицина, нели, овде како што е дефинирано. Не, нели како што е до сега, 90% хемиска супстанца или 10% хирургија и другото не постои. Значи, не е доволно гледањето на човекот, односно на човечкиот организам, само од призма или од аспект на хемиска супстанца. Мора се земе во предвид и енергијата, нели, која што е апсолутно факт, така, нели, топлината може со термометар да се измери, не се мери со грами, милиграми, и нешто што е сега абстрактно, сега што се крши мразот е информацијата. Или сигналот, нели, кој што клетките го добиваат на самата мембрана, па потом го модулираат и така натака. Ова е време каде што се кршат бариерите во целата научна заедница во светот, на тоа дека досега беше изучувана хемиската супстанца, нешто се шепоти, се шушка на тема енергија, но постои информација. Постојат држави и земји кои што веќе прават промена во нивната законска легислатива за да на сцена стапат биоинформатичките препарати. Тоа е исто нешто многу интересно. Значи веќе немаме потреба од апчиња или од одредени сируп или течности кои што се коктел од хемиски супстанци што треба да направат промена на нашиот хемиски дисбаланс или состојба, него веќе имаме неутрални носачи кои што во себе носат записна информација, која што информација ќе делува на клетките, нели, за таа форма или за таа рамка или за таа проблематика. Тоа е иднината во фармацијата. Очекуваме дека во иднина ова ќе стане нормален начин на лекување. Значи, сега тоа не е се уште преминато во пракса, да секојдневно луѓето се лекуваат на овој начин, затоа што на овој начин се лекуваат речиси сите хронични заболувања. Почнате бранот, не сме само ние, има многу луѓе на оваа тема што работат. Не се многу, не се премногу, но се доволно, и се на добри позиции да сето ова полека влезе во пракса.